работа, Кадио. Ама да те прашам нешто. Нешто си ми замислен. Што макате мачи? Берем, знаев дека ти немаш маки, ама ете, не било така. Е, добро, ајде. Кога веќе ме праша, да ти кажам. За оваа мака јас прашував многу луѓе. Салам луѓе, чорбаджи, луѓе од нога. И никој не може ум да ми даде. Не сум прашал уште некој како тебе од твојот сој. А неки е лошо да те слушнам и ти што ќе кажеш. Па можеби ти ќе можеш да ми поможиш, а? Не знам што сакаш да ме прашаш, ама не знам дали ќе можам да ти помогнам и да ме прашаш, ама мене за судење и за пресудување не ме бидува. Оти јас многу години работам кај тебе како писар. Не бе, знам. Знам и не те прашувам јас за тоа, за судење и пресудување. Тебе не те прашувам. Друга мака си имам, бе. Сакам да ватам еден арамија. Ама баш арамија. А никако не можам да го ватам. Абе и да го ватиш кај што ја работи работата, кај што краде, пак може да се измолкне. Ќе смисли некоја ујдурма и пак ќе се измолкне. Е, тој арамија сакам да го ватам. Мене за арами не ме бидува. Те ти е страв, знам, те видов веднаш, се плашиш, не, тој таков арамија, бре. Види, ој е арамија, ма во јагнешка кожа. Не може да го сети никој дека арамија. Компанија си прави со најголемите луѓе, со чорбачи, со умни луѓе. И човек не може ни да помисли дека тој е арамија, а јас го знам дека е арамија, ама не можам да докажам дека е арамија. Ете, тоа ми е маката. Епа, тој не е арамија. Со пиштоли, со ножеви, со саби. Па можеме нешто да му некако да го надитриме. Некако тоа сакам да те прашам. Тоа нешто да ми кажеш ако знаеш. Инаку знам јас тоа нешто. Да го надитриме со гледач или гледачка. Гледач, гледачка, е како можеме да го надитриме? Да ти кажам, има во едно село тројца луѓе што гледаат. Тоа се луѓе што гледаат работи, некои работи што други не можат да ги видат. Ако сакат, нека се и четворица. Ништо тие не можат да ми поможат. Мори. Не збори така. Чекај ме. Овој твој збор фати дикиш, фати место, галиба, така ќе треба да ја ватам работата, да му направам ујдурма, да го ватам, зашто тој е реков, и да го ватиш кај што краде нема да признае, ќе се измолкне, треба да се направи некоја ујдурма, велиш, гледачи има. Гледачи? Можам да ги викнам. Слушај, викни ги. Утре нека дојдат кај мене. А чекај, да ги викнам сите тројца или само еден? Да. Не бри, сите тројца ќе ги викнеш. Сите тројца ми треба, како што реков, така и ќе направиш. Е, добро. Сакам еднаш правдината на видело да ја извадам. Моме! Ракија, моме! Е, како си, моме, Арна, а? Арна. Јако, убо, така треба, така. Арна, така, убо. Јордане, бре. Кај си бе, Јордане, те барам цело време. Кажи што? Знаеш или не знаеш? Не знаеш. Се гледал ти не знаеш. Ами чекај, сега ќе ми кажеш што не знам или ќе останеш така да слушам и да се чудам што не знам. Абе јас, види, јас не знам. Што? Мислам, кажеш се што ама, види се да ти кажам. Што? Судијата не бара да појдиме кај него. Каде стоја? Сите тројца. Каде стоја? А зошто? И зошто? Не знам и јас зошто, ако знаеш ќе ти кажам. Ти знаеш ли зошто? Не знам, не знаеш зошто. Па јас не знам зошто. Се да бо. Знаеме. И тебе ли те најдоа, а? Добро бе луѓе, шо е работава, оти не вика студијата, што сме направиле? Полека, чекај вак. И тебе ли те најдоа, а? Да. Е, да ви кажам право, дури сега се исплашив. Зошто? Не се плашив? Абе, да не подкажал некој, ние на вистина ги лажеме луѓето, ама непак секогаш. Да, не. Секогаш не, ама па секогаш. Але не, може студијата начул дека ние знаеме да гледаме и сега сака да му помогнеме, да осудиме некого или невиниот да го најдеме, може така е? Може бе, така е, може, види. Сега да ти кажам, право јас свака некогаш погодувам, еве се не можам ништо да погодам, зошто не барам јас? Зошто не барам јас? Зошто, а? И сега што правиме? Што правиме се? Да одиме вака, се и тидена да седиме. Овде мораме да одиме. Да, да побрзаме оти градот е далеку, треба да се стасаме. Јас велам така. А се кажавте ли дома? Дома не се знаат. Тебе те знаат, дома знаат. Мене ме знаат и тоа. Па не знаат. Ајде. Чекај малку. Ајде. Абре, се исплашивте, а? Не е работата за плашење, јас сум кадија, ама знам како да судам. За лошите судам лошо, за арните судам арно. За друго нешто е. Не, ништо лошо. Кај суди? Не ве викнав да ви судам вам, туку да ми помогнете на друг да му пресудам. За вас ми кажа дека сте биле гледачи, бајачи, видовити. Абе сега ние не сме некои гатачи, така ми понекогаш погаѓаме нешто, ама не секогаш. Не секогаш. Не. И ако некому не сме му погодиле, судио. И да не сега за такво нешто да не клаваш апс, не оди. Оти ние, на тие што не им погодуваме, пари не им земаме. Не земаме, им ги враќаме. Не ги враќаме. Ова арно сте го смислиле. Земате пари само на тие што ќе им погодите, а на тие што нема да им погодите, им ги враќате парите. Убаво сте го смислиле. Туку ве викнав јас за друго нешто. Дали сте видовити или не, мене тоа не ми е многу важно. Важно е дека луѓето ви веруваат дека вие сте видовити. Еве во што е работата. Ќе ви кажам. Има еден крадец, што никако не можам да го ватам. Тој крадец е, како да ви кажам, човек. Ако за него речам дека е крадец, секој ќе мисли дека сум улав. Демек, сите му веруваат, прв чорбаджија важен. И сега што треба ние да направиме, мислам, како ќе го познаеме, каде е фин? Полека, не брзајте. Се ќе ви кажам. Чорбаджијанко. Го знаете? Като го знаеме, како не го знаеме, човече. Не го знае. Тој е крадецот. Чорбаджијанко? Не. Да, Чорбаджиденко, да. Јанко, не. јас во децата ќе се заколнам дека тоа нешто не може да биде. Да, еве и јас се колнам во неговите деца не може да биде кој не може да биде. Не мое да се мешам во судски работи, судио, ама ќе да грешиш. Ама знам, не е работата за верување туку. Затоа и ве викнав вас да можеме да смислиме нешто, да направиме некоја ујдурма, да го фатиме. Ете тоа е. Жив да го ватиме. Не. Чорбаджи Јанко е голем човек, не како овој Чорбаджи Денко, тако мислам, го знаеш, и брат му Денче малото тоа, тие се таа... Од мене поголем? Не, од тебе не поголем, не, како е, тука има тука човек, нели? Тогаш, вака ќе направиме. Вино пијам, е мракија, вино пијам, е мракија, крава му заваѓавија, крава му заваѓавија. Како ви се чини работа? Побрати ми. Шо? Она бе судијата. Шо? Да не е Јан Лаш за оваа работа? Јан Лаш судија? Кадија? Кај може Јан Лаш да биде? Абе, окапавме овде, чекајки, а онега го нема. Абе, ние... Не знам, пријатели, да не сме ние Јан Лаш. Боже, Јан Лаш. Јан Лаш ме, ами како? Види, бе, сме седнале овде до кравата и сакаме да дојде некој да ни ја земе. Како може така? Да. Чекај, знам. Вистина, поврати ми, сме ја сгрешиле работава. Сме ја сгрешиле. Ај малку да се поистајме од овде, а? Што? Да се поистајме. Је вакарно, шо? Не токму си. Јас да си ставам од тука. Не си ставам, јас кравата ќе ја поиставам и после ќе си седнеме тука, ќе се правиме пијани, јали дека спиеме, разбираш? А може да се правиме и дека сме пијани и дека спиеме. Е, така може некој да дојди после. Е, така. Ајде. Чекај се. Ајде. Ај! Видна! Седи тука. Така. И слушај, Јас смееме Јас. Седно толку опулената му. Да. Се ти ги да видим. Уште нема никој. Нема. Си значекав денеска во има и зошто. Убав добит ќе врзале пријателиме, а за малку ќе си оде. Абе така си е тоа, кога се поќемина, ќе се замуабетат, ќе се заборава, да е еден, да е сам човек, ќе се гледа работата, ама шом се тројца и со шише врака, знаев дека ќе се дуздисаат убаво. Така, пријатели, ајде, спите си вие, а јас ја ми една работа да свршам, што вие не треба да ја видите. Ајде, сега ти со мене, да те однесам во друг град, да те продам во една убава домаќинска куќа, кај што нема да те мачат многу. Убо ќе ми те ранат, а ти убо ќе им даваш млекце. Овие и така заборавија на тебе. Ја зеде и тоа како негова да си е. Си дојде, си ја зеде, си ја одврза полека, си отиде. Абе, друг да беше, може ќе му текнеше да избега, може ќе го сеташе некој, а овој да ти била рамија, бе, на да рамиде. Абе, ми изборуваше мене кадијата, ама не му верував јас, бе. О, ти да не му веруваш, еве сега јас верувам. Што ме така? Сега да побрзаме и да го израдуваме судијата. Слушај, треба да му кажеме се, па тој ќе ни каже потоа што треба да правиме ние, за да го фатиме овој чесниот чорбаџија што бил најголема рамија. Ако е така, ајде да тргнеме, отисе вкочани тука. Ајде. Седни, бе, седни. Седни, не тувкај се, не таму, ваму. Сеј ќе биде. Со шетање и со тувкање не се свршуваат работите. Не, седни и мене слушај ме, сеј ќе биде. Ако не денеска, утре ќе биде. Не ќе биде. Ти ќе ми кажеш мене. Јас не знам, ти ќе ми кажеш. Зошто да не ти кажам јас? Се што сум ти кажала излегло како јас што сум кажала. И за ова до сега се јас ти кажав, така е. Писарот ми кажа. Писарот ти кажа вистина, ама ти кога си дојде дома, што рече? Не верувам јас во таа работа, не му веруваше, нели? Така е, јас ти реков дека е вистина, јас ти кажав, сакаше дури и да ги вратиш луѓето што ги прати по оние тројца видовити гледачи што се сакаше да ги вратиш назад, така е. А после за кравата да му ја наместите, јас ти кажав, така беше. Јас ти кажав, се што сум кажала се излезе како што сум кажала. Се што каже излезе така. Како не? Чекама, нигде никого нема. Џанџин Топојнар. Еве, каде се? Што каде се? Денот си замина, ги нема. Ете, одмака веќе не знаеш и што зборуваш. Денот си заминал, си поминал, не си поминал и не си заминал, затоа што денот не е ни пладне уште, така е. И има време денот додека да замине и да заврши. Се ќе биде, ќе дојде и се ќе се заврши, како што треба се ич гајле. Најмногу ми е за ова, бре. Да не излезе лага. Сетне да се срамувам пред светот. Чунки тој е чорбаџија. Така нему ќе му веруваат. Ако излезе така, не знам од тој срам каде ќе се сокријам. Знам дека е крадец, знам дека е тој, ајте, не можам да му докажам. А треба да докажеш зашто ќе си рече светот го мразиш, а насила му правиш. Го пизмам, демек. Ама не беригајме. Секе си дојде на своето место, крадач си е крадач и светот треба да знае дека е крадач. Рамија. Стигнав туку. Право да ти кажам, цела ноќ не сум спиел. Не знам зошто ме вика. Не чини работата, јас не знам. Сам не сака да поедам. Не сум направил никаква беља. Ниту сум крадел, ниту сум лажел некого. А ти? Не јас. Не знам што е работа. Ама не сака ни двајцата да поедеме. А зошто тројца не вика? Ајде. А сега мора и третиот да го чекаме. Еве го. Тука сте, ајде бе, тука сме, од кога те чекаме. Слушай сега, знаеш ли зошто те викаат тебе? Јас ништо не знам. Море, некоја беља немој да имаш направено, а? Украл нешто? Не, чесен збор, ништо не сум украл. Ништо. Да немаш украдено нешто, а? Јас не. Ти? Ништо не сум украл. Јас немам ништо украдено, ама... А што друга беља си направил нешто? Ајде, сети се! Па како да ти кажам? Имав некоја расправија дома со жената, вака малку... Така, дебелка си е, ама... Не знам, малку се изревирав и туп! Знаеш што? Изгледа... И за тоа ќе биде. И јас малце мојата ја поголив, ама... Ептел, аз сам. Како бе не ви е срам, бе, жени да тепате, бе? Ама не така, бе, како жени тепање. Слушай, ако... Ја галевме? Многу јасно, а што тука? И за тоа на суд, како да не? Еј! Енеги! Ене ги, ама не тие, туку оние тројцата што ги викна за свидетели да седат овде. Идат тие. Ама не бери гајле, ке дојдат и другите. Е, и уште ова да ти го кажам. На овие тројцата да им кажеш се што треба. Убаво да си се договориш. Да не биде после вака беше и така беше. Се да се договориш. Ајде, влезете. Да ти се многу години, кади бабе. Нека ми, сај, хојта. Да ти се многу години, кади баба. Тебе? Да ти се многу години, кади баба. Хојта. Не плашете се, бре. Не ви викнав за да ви судам. Ама јас неа тепав, јас ја галев, а таа плачеше. Јас пак не сум ни женет. Ама, јас исто си ја галев. Сус, друга е работата. Вака е. Вие сте викнати тука да бидете свидетели. Тоа што ќе го видите и ќе го чуете тука, да го потврдите пред судо и да разгласите низ народо. Разбравте е? Тоа. Јас не сум ни женет, кади бабе. Ама јас ја галев. Тоа е реков, само тоа е. Сус. Еве ги, тројцата идат. Без кравата се? Без кравата. Значи ја украл. Ја украл. Е, сега, ти реков, немој, полека се ќе биде. Добра, сега слушај ме што ќе ти речам. Сега ти ќе излезеш од судницата. И ќе му речиш на писар да прати сапти и по Чорбаџи Јанко да го доведат тука. Е, нека влезат тројцата гатачи, а септе од кој ќе заврши работата, писарот нека дојде и тој, и за да ја почнеме да ја латиме работата. Сега ми дојде душата на место. Не можам да ја гледам и да ја слушам жена му да ти кажам. Ние ова имаме, ние она имаме, ние ова си купивме, ние она си купивме, а што си купиле? Не гледам дека ништо не работат. Ми дојде душата на место. Не ме шетај со муабетот. Ама како да не те шетам? Да изумам што беше оревите? Еј, ке заборавев и тоа, јас сум ти го кажала, да си се памети. Јас ти кажам. Добре. Ореви, лимон, грне. Да се договориш убаво. Ореви, лимон, грне. Да се разбравме. Немој нешто да сгрешиш. Е, сега кога ќе ја сретнам... Ајде, излекувај, имам работа. Токму мене ме најде судио да ме товари за таква работа? Очера се знае мене, ме знаеш кој сум, шо сум, а? Одамна те знам јас тебе, Чорбаџи Јанко. Ама сега, ептен си ја загазил работава. Си украл од видовити луѓе. Од гледачи, бајачи. Тоа не ти требало. Знаеш дека овие луѓе тука се гледачи? Нит сум ги чул, нит сум ги видел. Море копуци. Гледамо бе. Мене да ме видите, а? Со очи ли ме видовте мене, а? Кажи бе, кажете бе. Не со очи, ама така ти видовте. Ајде сега. Кажете како беше се поред. Еве вака. Еве те гледам. Каков е? Да, таков е, мислам. Кажи каков е? Кус. Кус. А во косата е рус. Рус, аха. И има голем нос. Нос. Како да те цртале, чорбаджи Јанко? И сега, еве, гледам, ја отврзува кравата му од дрвото и... Доста, ајде, разбудете се. Оваа работа на лоша ќе излезе. Не ќе биде баш така како што си намислил ти, судио. Ме видело од порано и сега лесно им е да кажа дека... Демек... Кус, рус... Нос. Јас тука имам тројца сведоци кои ќе кажат дека ти го кажа тоа уште пред да те видат. Не верувам. Ајде дека погодат нешто што не виделе, а ако погодат, тогаш ќе... Судете ме тогаш, бе. Што? Јас можам тебе, чорбаџи Јанко, да ти судам и без тоа твое барање. Туку да ти покажам дека сум праведен судија и дека сакам правдината да излезе на видело, ќе го направам еве ова сега. За тебе, за да те докажам дека се видовити. Ќе ти покажам сега некои работи што сетне овие тројца ќе ги погодат. Ајде вие свртете се, не гледајте. Внимавај, чорбаџи Јанко, внимавајте и вие. Ајде, кажете сега што имам во десниот џеб. Таму има. Тоа е така тркалезно, малечко и крцка. Кога ќе се скрши крцка. Тоа е, ако е малечко и тркалезно и ако крцка, значи дека е орев. Ајде, кажете сега што имам во левиот џеб. Таму гледам нешто така долгнавезно и тркалезно и жолто. Ако е долго и тркалезно и долгнавесто и кисело и жолто, значи дека е лимон. Видели? А што имам под масата? Под масата е нешто. Така. Има рачки и се крши. Ако има рачки и ако се крши, а празно е, значи дека е грне. Па, чорбаџи Јанко, што ќе речеш сега? Сакаш за оваа работа да дознае сиот град, да знаат сите што чорбаџија си, кој си ти и каков си. Не, те молам, судио, како Господ те молам, само немој, мислам, кажи што треба да правам, само тоа не. Ако треба да платам, ќе платам. Епа, ќе платиш, чорбаџи Јанко, ќе платиш. Слушај ме сега мене вака, ако не сакаш да те дознае сиот свет, вака ќе направиш. Ти ќе ја платиш кравата, што си им ја украл на овие видовити луѓе. Море не, на сите тројца по една крава ќе им купиш. А овие, ако не сакаш да те разгласат, низ место, сиот свет да те разбере што чорбаџија си, ќе им дадеш по една денгуба. Така. А за другото, Јас и ти ќе се разбераме. Ти имаш многу, многу да плаќаш. Ќе плаќаш, ами како? И за друг пат, ако решиш да крадеш, ќе треба да размислиш. Зашто? Гледачите, видовидите, пак ќе ги викнам, Чорбаџи Јанко. Ме разбра сега, али не ме разбра. Како што ќе кажеш, судио? Како што ќе кажеш, така и ќе биде. Друго нема.